Јас да ве поздравам од диаспората. Имавме два собири во Холандија, имаше многу низ целиот свет. Се надевам дека допре глас. Не знаете колку е тешко да се следи што по интернет, што по телевизија, да не се биде тука. До плачење доаѓа. Вие го браните уставот од председателот. Вчера читам, не знам дали е точно, 600 евра казна подигнале за тие што ќе го навредат председателот. Сакам да прашам кој председател, на што председател? Дали е председател на Македонија или е председател на криминалот? Што и кој ќе ни плати за увредата што он нас ни ја направи? Не трестал земја како нација! За историски скандал како што не сме имале од 91 година, он целата политичка класа сакаше да ја направи недопирлива. Он на идната генерација им порача: деца, станете политичари и правете што сакате. Он не стави на светскиот столб на срамот. Не е доволно да си ја повлечеш таа аболиција по уште на рати. А знаете зашто ја повлече? Заради вас. Знаете зашто странците помагаат? Заради вас. Јас ги прашав, добро ќе не оставите ли да пропадне, да стане режим на неказнивост. Земја каде нема правда, они велат, вие, ние не можеме да ја сакаме Македонија повеќе од вас. Каде сте? Еве сме! Срамота е ова, луѓе, срам је! Председател на срамот! Лата сти фали, лата сти го нема. И Мирка, и Јанко, и... Жалко е што ни се случува, ме изгледа ни требаше ваков бокс. Да се разбудиме. Да гледаме напред, да размислиме каква Македонија сакаме. Сакаме да има ред и закон, или сакаме да има неправда и криминал? Сакаме да има слугување или сакаме да има слобода? Сакаме да има граѓани или сакаме слуги? И овие луѓе овде, и нив не им е лесно. Тоа е една строга хиерархија, полицијата добива наредби, полицијата треба да слуша. Ама една тотално извртена ситуација имаме. Они во основа ги бранат тие што не сакаат упорно да превземат одговорност. До таа мера што институциите со ѓон ги газат. Денеска слушам судот. Судот вели на отворената истрага тврдина за уништување на опремата што се користела за прислушувањето. Судот вели па СЈО не е надлежно. Каков суд е тоа, луѓе? Специјално јавно обвинителство што е формирано да ги истражува делата за кои што сите слушнавме и се срамиме. Мене ме фага срам. Он вели опремата со која што тоа најверојатно било правено и е уништена во март, еден месец од првите бомби, не е надлежно специјалното јавно обвинителство. Каде ви е, како се гледате во огледало? Или ќе си фатиме сите честно, ќе се погледнеме во огледало и ќе имаме држава, или сите заедно ќе живееме во агонија. Е, не им даваме на една група да ни ја упропаста државата. Нашата генерација, мојата и тие малку повозрасни и тие малку помлади, требаше Македонија да изнесе
над линијата на сигурност. Што направивме, каква држава ќе им оставиме на студентите? И затоа нема да престанеме и нема да дигаме раце додека овие не паднат. И кога ќе паднат, ќе буткаме сите за нов систем, за да нема пак некој нов Груевски. И не сакаме силни лидери, сакаме силни институции, судови што ќе судат, обвинители што ќе бидат честни и ќе се обркаат работата, фирми што ќе си работат без притисок, без страх од инспекции, граѓани што ќе се аплицираат и ќе добиваат работа бидејќи ги бива, а не дека се членови на ВМРО или на СДСМ или на Шести или на Левица. И сега тоа ни е шанса да го направиме и ќе го направиме тоа. И овие луѓе ќе се радуваат за нас. И нивните деца ќе живеат во Македонија слободно. Ќе си одат и ќе се срамат. И денес се срамат. Ја би се срамел, не би излегувал од подрум. Лојалности не кон имиња на луѓе, не кон Груевски, Петко, Станко. Лојалност кон вредност, кон правда, кон Македонија. Не ме интересира како ќе се вика лидерот, не ме интересира како ќе се вика партијата. Основни ме работи да се ги решиме. Правда да има, етакви шанси за сите да има. Слобода да има. И честност да има. Историски денови живееме. Од една страна се тешки, од друга страна се шанса. Оваа генерација има шанса да ја дигне Македонија. Доставете! И фала ви што го браните уставот и чест ми е што сум овде со вас. И се мислем дали да зборувам. Ама... Се мислем дали да зборувам, ама си викам, ако не зборувам сега, може да паднат бргу. И нема да има кога да ми се обратам. Да живее протестирам, да живее Шарената револуција, да живее слободна Македонија!